По волните временски услови, земјоделците во Штипскиот регион ги користат да започнат со подготовките за есенска сеидба. Есенва во Штипско се планира сеидба на над 5000 хектари. Еве во знакот на претходната најава, иако временските прилики во меѓувреме се променија, најголем простор во оваа шеста емисија издвојуваме за предстојната есенска сеидба. Прашуваме колку и што ќе се сее, со каков семенски материјал, дали е скапа оваа значајна земјоделска активност. Добро е сега, добро, има благубава. Има. Што ќе ја сеете? Пшеница. Да. Задоволни ли сте од откупната цена? Абе гле, ја ги давам, ја имам стока. Ја си рана моята стока и ми е добро, ти кажа, студенци си зијаме. И за крави, и за земја, и за млеко, плакат се убаво. Добро е, ја нема што се поплакам. Ја не сум работен ни жена, ни па сино, две керки има сега ги мажи и они се се со вас умрапил. И факултет, и работа, и школа, се. Добро е, одлично е. Добро ли е за орање? Добро е, да. Сега е добро за орање, па чето. Има, да. Колка да површина е ово? Па, 15 декари. Кој ќе сеете? Јачмен. Јачмен, да. А оваа година што имав? Па, јачмен и пченица. Што ќе сеете? Па, јачмен. Па, колку декари? Па, едно 2-3 хектари ќе сеје. Зашто ја употребувате јачменот потоа? Па, за стока да чуваме. Фарма имаме, крави. Како е ситуацијата со есенската сејба? Супер е! Да, подготвуваме се во ред. Да. Ореме два пати го ранивите, сега трети пат. Почвата е добра? Да, почвата е, влага има. Семе имаме? Семе имаме. Какво семе? Семе, ово, ако викаше осадката, сортно. Секо се викаше, да. Апачи. Да, да. Браво. Колку раѓа апачи? Апачи раѓа около 400 кило по декар. Ово е водина, а овде? Тука. Па кој е убава нива? Аби тука е... Тушинава колку добивте? А? Годинава, ти рачунај по 400 кила, 10 декара, 4 тона. Кога ќе соберете се сума сумарум, значи есенската сејба и пролетната фактички, дали ве чини многу или останува нешто за земјоделие? Останува. Ако работи човек, се останува. Ако имаш волја да работиш, дали ќе чува стока, дали кокошки, дали земјоделие, се има да остане. Ако работиш културно, паметно, да работиш... Се што треба, агротехнички мерки се му даде, мора да даде. Да. Бе 20% ќе остане на тебе, не мора повече 20% да остане. Сепак ќе остане тука. Жалат земјоделци многу, не остане. Абе, нека се жали кој не работи. А кој работи, нема да се жали. Ке работим, ќе косим утрка. Да. Сеидба? Сеидба после 20-30. Па готив е почвата? Не уште. Не. Добро да се ладим. Па може, има влага, може. Што работите со запрега? Тактот, не. Тактот, а запрега, не. За? Коњу нака, минимално. Така, по бабси работи. Сетио проблем е водата. Треба канал имаме, нема кој да го пуше, да го одржава канал. И без вода ништо не бива. Ние сме на таква климатска површина, што ни треба вода на нас. Тука е жештина, која фане пекол, секаде е пекол. Имаме река и на неа не искористуваме доброволно, неа добро искористуваме, водата се истечува така во брегалница. Да имаме, кога има вода? До мај, јуни? Имаме ние стално вода тука тече до август, али треба една браничка, мини брана да направиме да се користи таа вода, да се канализира со системи, со се, ние платиме и ќе платиме, унапред ќе платиме, само да имаме вода. На реката, од реката што иде висок водата, што кога врне. Може да оди туку браната кај Младен и да се иде направат нека браничка. И каскади кога се направат, оде водата тука ни селото и право у полето. Тоа се три каскади да направат, 4 обични, како да ја речем, 5000 евра, дали колко и 10 нека се, не знам, скромно. Еве да ги слушнеме трошиците за еден декар површина за сејба. Ако немаш трактор, плати орање, плати ѓубре, плати семе, плати наводнување, тоа ти спадне 100 евра. Ујде? Еш принос? 50 евра. Од декар знаеш времето, видиш како е. Денеска ќе врне после, баш у лебењето на зрното, нема дош. Остане чипа во зрното и нема.
А во функција на сеидбата се и отворените денови што за земјоделците ги организира Државниот земјоделски инспекторат. Бележиме акценти од ова средба во Карбинци. Добре сме дојдени за да сретнеме со вас, да видиме со кои проблеми се среќавате од областта на земјоделието. Знаете дека инспекторатот по самостојањето од ланската година, поделењето од Министерството, значи, кога доби правен субјективитет, почнавме самостојно да работиме и почнавме од ланската година овие отворени денови на инспекторатот да ги споредуваме сегде во сите делови на Република Македонија. Така да денес сме овде кај вас во Карбинци и сакаме да видиме со кои проблеми се среќавате, какви проблеми имате, значи во делот на земјоделието околу набавката на семенските материјали, набавката на ѓубривата, од делот на земјишната политика, значи околу делот на земјишната политика, во делот на целото ваше производство и пласменот на вашите земјоделски производи кои што ги пласирате овде во Штипскиот регион и пошироко во државата, а дел знаеме од вашите земјоделски производи излегуваат и надвор од државата. Нема многу да должам, ќе останам вие да поставите прашања до мене и до колешките кои што сме тука од Скопје. Ќе направиме напор, значи, да одговориме на сите ваши прашања. Најголем дел од прашањата се однесуваа на семенскиот материјал, земјишната политика, узурпацијата на земјиштето. Да проследиме дел од нив. Работам 70 декара моја лична површина и 30 декара работам под најем. Новинарот беше вај годин со мој машини, мој трактор, мој кој бај. Кога вај годин беше катастрофа со жито. На два пати, три пати ги орам. Домакински работење, ги убре палање. Имаме негде по 200, со мојата работа, ја искарам до 250 кило. Има луѓе, со комбајн што се ждал, искаруваа по 150 кило. И со оваа цена на 8 динара, може да обстанеме. Друго, и сако се зборе, вие за вие со двеците, да се семенски материјал, да се купува, да го платиме 22 динара. Ние не имаме семенски квалитетен материјал. Сега тоа се прае, за некој да отворе селектори, тука од кај нас, ке се од нашето жито запраши и јавите семенски. Дека 22 динара, ја на 100 декара, да речем, треба 100 декара. Семенски ме по 30-35 кила. Дека ја ки нам тие пари. Јас се слагам да дадам. Јас купувам семенски материјал за 2-3 ектара. И од тоа семенски оставам. И дека се ја на 100 декара да земам семенски материјал, дека може да го платам јас. И субвенциите да ги намалили, ако не е семенски материјал, тоа може, ама ако... Нека ќе земам семенски материјал, ама да запрат субвенциите. Од дека ја да ги нам тие пари? На 8 динара дека. Имаме регистрирани индивидуални земјоделци, баги се, а точната бројка не ја знам. Меѓутоа, немат ни 1% земано земја под закуп од оваа општина. Земјата ја држат два тројца тука. Од тие еден ја држи околу 500 и кусур хектара, а ја дава на подзакуп на други. И у моменто пријува дека има сончоглед на сијано, а нема врска сончоглед од лани, што му паѓал од комбањо, само ник биде, и он го пријува за субвенци. Сеја ќе го дава на подзакуп на други. Тие треба да се проверат договори, да му се раскинат и да се поделе на местото население. Исто, нек на дојде инспекторката, цела недела се расправаме доле на пато, сака дорат едни дечки, ние ги стопираме. Инспекторката, або они чистат травата. Инспекторке, неа чистат травата, они орат. Не е битно. Дојде инспекторката, она пошла да не питува дали ние сме сакале земја. И ни кажува, инспекторке, ти не си да ни кажуваш дали сакаме ние земја или неке. Ние сакаме земја, меѓутоа ти треба да кажеш на овие дека не смеат да орат. Да повикаш полиција или кој треба да се ораде, затоа што немат владение. Во распаѓањето на комбинато, мислам дека комбинат, како што постоеше език Црвена Звезда, многу злоупотреби има го однос на земјиштето. Фактички, имат ги сите на дланка, на компјутеро, погледни ќе видиш, по целото земјиште е било на комбинатот, на кој е распределено, дека е распределено и кој го работи. Тоа са многу манипулации кои тешко може да се отстранат. Тоа е едно прашање. Другото прашање. Викаме дека семенска роба да земеме. Ние искаруваме неде тука на нашиот дел. Ова не е без систем на водно, без поднебие, вакво е, што е, какво што е, такво е. И имаме неде по 2,5 тона од хектар. 2,5 тона неде по 10 динара осадка, пример, пшеница. Каде ни крајот што треба да се покриеме?
Треба да вземем семенска роба. Семенската роба ни е 22 или 23, не съм да не вземем за свърз, така толкова не иде. Кажи, кой взима от нашето население, не само от нашето, от цяло Сейде, кой взима семенска роба? Семенската роба е толкова скапа, що не може да поднесе самия земеделец. Дюбрето е 1350 динара една вреща. И тази семенска роба, ако биде, ако не ви взимате, взимате пшеницата 10 динара, да биде 15 динара семенската роба, за всекой ќе се ослони да вземе семенска роба, за да изкара едната година по-добра реколта. Значи ме взимат 10, дайте 15. Всекой семенска роба ќе вземе и со нови култури ќе може да насее за едната година не е по-голема производство. Мега това семенска роба скапа, дюбре скапо, каде можеш земеделецо да излезе на край? А ние речуваме дека 2,5 тони има от хектар, молим те. Каде и края? Ево 210 динара, да ако направиш на калкулация колко треба оранје, семе да фърлиш, дюбре да фърлиш, да изпръскаш и накрая комбайн да го донесеш дома, шо ќе остане на тебе? Нема да остане нищо. На много прашања земјоделците одговори добија веднаш, на делки добија допълнително. Ние одиме понатаму, во Кочанско и Виничко се жнее оризот. Земјоделците задоволни од приносите. Во ризовите полиња во Оризарско со влегувањето на комбајните и практично започна годишната жетва на оризовата култура. Квалитетната жетвена кампања ќе се реализира за 40 дена, кога треба да се собере родот. Земјоделците ги проценуваат просечните приноси врз основа на наполнетите вреки со арпа и при тоа ги остакнуваат задоволството од квалитетот на родот. Па нешто подобар род треба да биде од ланскиот, мислам. Па повеќе Андреа, али некој го се е и турско семе. Па не знам се, а баш моментално турското како ќе се уведува, како ќе го извезуват. Па некој, така што ги слушам, стана Андреа, италианското. Па е и од турско некој. Па, ја ше одам, сите викат, ќе има по-голем допринос. Прилично добар, прилично, средно добар. Там највеќе R72. Турскиот малку, прошлата година в сеја, ама нешто не иде турскиот. Турскиот повеќе се за италианските сорти. Тие што ги применили сите агротехнички мерки во текот на вегетацијата, сега тријат раце, бидејќи од нивните површини се очекуваат рекордни приноси. Особено се задоволни производителите што отгледуваат некои од турските сорти ориз. Бидејќи првичните резултати најавуваат за 20-30% по големи приноси. Задоволството на земјоделците го зголемува договорената откупна цена на белиот ориз од 50 денари за килограм, што заедно со субвенциите ќе возможи успешна производствена сезона во оризородниот регион. Меѓутоа има и такви кои сметаат дека откупната цена може да биде повисока за 10 денари за килограм бел ориз и арпа. Како владата што донесе одлука 25 денари арпата да не биде пониско. И 50 и со 50 денари бели ориз да не биде. Сега моментално 50 со 25. Па најдобра е цената 60-70 белио, а он најдо биде 30 доле да не биде, 35-30 тука да биде. Па одговара секако добра цена белио да биде 50, арпата 25, тука не иде, реална цена е тоа. Мислам дека реална. Абе канасија препарати се скапи. Друго не е. Препарати се много скапи. Сега добиват. Добиват. Редовно, етапно се добиват. А тоа ви помага? Помага. Тоа е прилично добро. Иако деновиве во јавността се пласираат различни податоци околу површините на кои е застапен оризот и вкупните приноси, сепак проценката на земјоделските стручници е дека во Кочанската котлина ќе се добијат помеѓу 25 и 30 000 тони арпа. За да се оствари тоа и билото злато да се собере од нивите, потребно е да послужат временските услови, односно да се задржи што посуво и топло време. Комбајните се тука, но за жетвата на оризот ќе го чекаат сонцето. Без топлината и светлината берикет не може да се очекува, велат искусните. Тодор Голубов од Блатец со Срб ги ожнеа првите неколку корени да го запази временскиот рок за старт на овие активности. Жетвата во Виница доцни, приносите до овој момент се повеќе од очекуваното. Единствено дождот може да ги скрати, вели Голубов. Оваа година, поради неповолните услови, жетвата малку по
биде по-късно започната. И дори овие неповолни услови ќе влијаат и на квалитетот. Ако биде многу влажна годината, не може добро да созрее оризот. До сега е квалитетот добар, но ако продужи вака времето, нема да биде добро. Западналиот, што е паднаната маса на ориз, не е поволно тоа. Едно 10 дена ќе доцни жетвата. 800 тони е очекуваното производство од реколтата 2015 од 180 хектари засеани со ориз на територијата на Обштина Виница. Во текот на 2015 година на територија на Обштина Виница, со вклучително и Блатец, засеани се оризови површини на површина од 180 хектари, од кои 50 хектари засеани по Блатец и 130 хектари, значи, Виница со градот со, значи, по-низките села, Резинските села, се вкупно 180 хектари. Некаде од овие 180 хектари, имајте ги во предвид комплетно целосно условите, значи климатските услови, почвените услови со кои располагаме како Виница, од друга страна и наводнувањето кое оваа година можеме да се похвалиме дека беше на задоволително ниво, очекуваме приноси од околу 4500 килограми по хектар или вкупно околу 800 тони. На територијата на Виничко, турските сорти ориз се уште се минимални, иако во соседството веќе ги надминаа традиционалните, а за откупните цени оптимизам влева и новата турска инвестиција во жито ориз. Жито ориз, за кој имаме информација дека дел се продадени на турски партнер кој инсталира во моментот нова технологија за преработка на оризовата арпа, пред се во делот на наша, значи, селекција на зрното, така да очекуваме дека и тој, значи, заедно со партнерот од наша страна, дека ќе врши откуп и преработка на оризовата арпа. По цена се надеваме дека ќе биде на задоволително ниво, што ќе биде од друга страна интерес како на оризопроизводителите, така и на откупувачите. Иако не е основна дејност, сепак оризот се уште е на врвот на приоритетните култури за многу земјоделци во Виничко и најпрофитабилна после градинарството, овоштарството и сточарството. Кога се во прашање повеќе хектари, а не декари, кои квалитетно и навремено се обработуваат, профитот не сме да изостане. Залешниците може да се каже дека се едни од најквалитетните плодови кои во последно време се повеќе се насадуваат плантажно. За едно позитивно искуство, солешниците кои ги има застапено на 3 декари, ни говори Славе Стојчевски од село Црквенец, Делчевско. Лешникот ми дојде на ум, што се вика, да го посадам уште пред 12 години. Интересно растение за производство на прехранбена особено храна, од причина што уопште не му треба прскање, му треба само наводнување и по некој пат мало кроење. Лешникот има многу сорти, може стотици сорти, меѓутоа јас се одлучив на римски и истарски. Меѓутоа сум повеќе задоволен од римскиот, отколку истарскиот, затоа што истарскиот има голема обвивка и тешко е за работа. А другиот, римскиот, е се речи си паѓа, кога го се тресе, паѓа, речи си, олупен. И е многу лесен, ставај, складирај, суши, нема проблем. Лешникот се одамна одгледува. Одамна, особено најголем производител на лешник е Турција. Сум читал повеќе, да речеме, литература околу производство на лешник, садење и така натаму. Меѓутоа, после Турција, Грција е голем производител. Италија, во последно време најголем производител може би еден ќе стане Франција. Е сега, турски сорти има многу. Има, да речеме, сорти и по 50-60 метри растат на одредена висина, мислам, како висина на лешникот, меѓутоа не успева тој кај нас. Некоја друга сорта постои во Америка, во Орегон. И тоа го знам, ами таму посебен вид на лешници. Кај нас во Македонија најсе застапени, односто и во понедешна Југославија, Хрватска има истарски и римски. Тука што стоиме сега на местото, најголемие е римска сорта на лешник.
при садење, да речеме на плантажи и така натаму, за оплодување има посебно некоја сорта, не знам како се вика, меѓутоа за опрашување на лешникот мора да има посебен вид лешник кој ќе може да ги опрашува. Е сега, не треба многу, да речеме, корени растенија, туку ти треба да речеме 3-4 на 5-6 декари, бидејќи ветерот кога дува, дури до 15 км го носи правот за оплодувањето на лешникот. Ние се ногиме сега во местото викано Црквенец. Дали местото каде што стоиме е идеално за лешник, бидејќи гледаме дека има само по себе некој количина на влага? Па не само влага. Лешникот успева на варовита почва. Нашиот крај, Делчевскиот, би рекол, одсто Пијаничкиот, е богат со варовита почва. Значи, сака варовник многу лешникот. Покрај варовитата почва има и хумус. Таа земја тука е идеална за лешник. Ево, овие се тука 12 години, чудо некое, големо, растат, раѓаат. На варовита почва и вода му треба на лешникот. Вода. Јас правев систем капки по капки, меѓутоа не ми успеа, оти има многу пукнотини, таква е земјата. И после да правив покрај коренот, проширен дел, и имам црево тука 6 четврти, вода имам доволно и нема проблем. Значи, лешникот сака светлина, и тоа да не пропуштам, он се, кога се сади, се сече на 50-60 сантиметри. И после се остава 3-4 главни гранки. И они растат и во средината мора сонцето да има светлина, да ги грее. Бидејќи лешникот раѓа само на светло. На светла страна. Иначе не. Затоа не треба многу ни кројање. Еше, за лешникот е интересно, да речеме другите растенија, сливи, јаболка и така натаму, се сечат на една третина, на две третини, не е битно таму. Лешникот, горниот, завршниот гранки, не треба, не смеја да се сечат. Никогаш. Тоа е правило, броеде, што се вика. Така, за лешникот. Значи, вода, рековме, сонце... Вода, сонце и варовита почва. Како да се заштити лешникот од некој несакрани болести? Може да се напрска инсектицид. Некој, меѓуто, јас не ги прскам инсектицид. Тоа е скрос природен лешник. Посадено, израснато, берам и јадем, што се вели. Рековме 3 хектари, отприлика... 3 хектари... Рожбата е нормална, колку би може да очекувате? Како... Па некад околу тон. Некад околу тон и нешто. Ланската година дури испод тон многу врнеше град и многу ги оштети. Меѓутоа, сега неверојатно, виш колку има тие се машките реси, тие ги оплодуват пупката некаде цути лешникот, некаде во февруар. Може би и јануар, зависи од годината. Дали со текот на времето и цената е прифатлива за да се... Цената моментално, не знам зошто, турски лешник гледам нема во промет. Не знам што е причината. Цената на лешникот отиде многу високо. Дури над 1000 денари кило лешник. Е. Дали за оние кои произведуваат лешници важат субвенциите кои што се додавуваат? Важат, меѓутоа не земам субвенции. Не знам, сум се одлучил да не земам субвенции и не земам. Тоа е нешто, знам, така сум се одлучил. И доволно ми е да речем, они си покривам и трошоци све. Тоа е, за мене, јас сум, ево, тука сум израснат, од село Црквенец, су завршив и факултет и така натаму. Меѓутоа, од сите земјоделски производи, до сега најфајде имам од лешникот. Така, дали пласманот е проблем? Или... Не. Па треба човек и да се снаоѓа. Имам пријатели во Скопје, највеќе там го пласирам и Делчево не е имуно. Си земат, да речем, имам одредени потрошувачи, си дојде, си порача 2 кила, 3 кила, 5 кила, нема проблем. Е сега, за лешникот во однос на оревот, Делчевијата е позната и по производство на ореви. Меѓутоа, лешникот, предноста на лешникот му е во трајност. Да речем, може да трае 2-3 години. Ево, таа година не можеш да го пласираш, дали цена или не е битно од кои причини, ќе го оставиш за наредната година. Оревот од година повеќе не можеш да го чуваш. И затоа е примамливо растение. И сум многу задоволен од него. Дали лешникот има век на трајање, кога мора да се обнови некој корен или... Интересно прашање, интересно. Лешникот, тоа што викам, некој специфично растение,
ако да речеме за старе, 30 години, 40 години, само го пресечи, пушти ластари или можеш отстрана. Исто како да си посадил ново растение. Се обновува 100%. Значи нема потреба за негово нема по... повторно садене? Нема, ето, много интересно е. Е сега, највеќе зошто сум го посадил лешникот? Читам литература, невероватно е лековито растение. Почнувајќи ево од листот. Листот есен да се бере, се исуши на сенка и да се користи за чај, невероватно е корисен за бронхитот. Или почнеш да речеме да кашлеш, да прокашлаш во спаление на дишните органи, напи се одмах поминува. Исто е ситуацијата и со коренот на лешникот. Со кората. Со кората. Лешникот. Значи, кора и листове исто имат невероватно лековито дејство. Е сега, јас би, тука да не заборавам, ево, вика, листо и кората се употребуваат како замена за американската дрога, дрога хамамалије. Не знам как, која е таа дрога, меѓутоа, ево, прави замена. Исто за мажање на хемороиди. Слушам дека многу се жалат. Е сега, се прави некоја смеса, некоја маст од листови на лешник, кора на лешник и пупка од топола. Меѓутоа, тоа треба да го прават фармацевти. Тие што имат искуство, услови и така натаму. И да не кажувам тука, неверојатно корисно растение. Исто така, плодо, неверојатно, може би за тоа сум го и посадил лешникот, неверојатно има влијание на слабокрвност. Ево, нека се потроши, да рече, ама не печен, не печен, жив, со таа внатрешна кафеева лупка, и нека го почне да го јаде, од кило одма се подобрува крвната слика, тоа од искуство. Еве, добивме, значи, практични некои совети за здрав живот. Значи, еден убав совет за сите они кои што имаат места кои што се слични така по влажност и кои што можат да да се одгледува лечник на нив. Што ги препорачате на тие луѓе? Па, јас би сакал да им речам да се определат на лешник затоа што кажав дека трајноста на лешникот е многу лесен за чување, лесен за работа и има цена. Секој пат примамлива цена и треба да си посадат, да речем, кој има услови. Меѓутоа, за услови мора да има почва, почва која е богата со варовник и вода. Прскање не му треба. И светло, рековте. И светло. Светлоста, сонцето. И нека се, ако треба некој пат, нека ми се обратат, од искуство нема проблем, може би ќе ме најдат кој сум, што сум и така натаму, и ќе се чуеме, јас сум човек што сакам да помогнам и нема проблем. Рубрика Агрономот ве советува. Корисни совети за оние кои планираат органско производство во сточарството. Бидејќи органското производство е една широка тема, широко поле на за дискусија, ја би дал акцент само за фармерите сточари, односно што сточарите треба да обезбедат од документи кога ќе дојде да ги посети овластениот инспектор, сертификатор, за да побрзо ја завршат работата, односно да бидат повеќе спремни со доставување на потребните документи. Значи, прв услов кај сточарските фарми е да имаат слободно држење на живата стока. Што значи тоа? Дека стоката треба да биде или на пасиште, или во просторија, штала, или покрај еден објект, каде што стоката ќе се држи слободно. Сите оние животни што се врзани не можат да бидат вклучени во процесот на сертификација за органско производство. Слободните животни треба да ги спазуваат условите и третманите за благосостојба на животните, односно органското производство исклучува, да речење, сечење на рогови, кастрирање на животни, посечување на опашки и други видови на мерки кои што се може би од хигиенски аспект добри, но во органското производство се третираат дека го нарушуваат природниот биолошки циклус на живење на животното и тие се забранети во органското производство. Друга работа што е многу битна за органското производство е обезбедување на соодветен сместувачки простор.
Значи, во моментите кога стоката се прибира во шталите или објектите за пренокивање или пладнување, треба да имат обезбедени минимални просторни услови за сместување. Односно, тие просторни услови за пашитните ситни преживари, како што се овци и кози, изнесуват 1,5 метри квадратни за овца возрастна и 0,5 до 0,6 метри квадратни за јагне, односно јаре. Кај крупните преживари, кај говедата, тие просторни норми се 4 метри квадратни по пашитно грло говедо. Значи, тоа е вториот елемент на кој што треба да обрекат внимание. Третиот елемент на кој што треба да се обрати внимание е здравствената состојба на животното. Значи, секој домашно животно или секој одгледувач на домашни животни мора да има договор со овластена ветеринарна станица, во која што исто така ќе биде потенцирано дека фармата е во органско производство или во органско производство во преот, односно конверзија. Значи, овластениот ветеринар мора да знае таа информација за да соодветно постапува со тие домашни животни. Знаеме дека во органското производство се исклучува употребата на синтетика, значи сите лекарства што се примат мора да бидат од природно потекло, биолошко потекло и не смее да се користат антибиотици и други хемиски субстанции во лечењето на домашните животни. Ако е необходно лечење на домашните животни, тогаш тие животни кои што се третирани со антибиотици се посебно карантински одвојуваат од другите животни за да се овозможи нивна изолација и немешање со останатите органски домашни животни. Значи, тоа е третиот елемент што мора да го знаат. Четвртиот фактор што е необходен за правилно органско производство е правилната исхрана на домашните животни. Во исхраната на домашните животни, освен пасиштата, каде што се напасуваат и што се третираат, што се сметаат дека се органски, ако се оддалечени од инфраструктурни објекти, сета друга исхрана што се внесува мора да биде од органско потекло. Значи да потекнува од фарма, каде што растителното производство било органски произведено, или од собствена фарма, каде што исто така органско производство на храна за домашните животни. Значи, што предвидува исхраната за домашните животни од органско потекло? Предвидува забрана на употреба на хемиски средства за заштита на растението. Значи, може да се заштитуват исклучува со биолошки органски препарати. Ја исклучува употребата на секаков вид на минерални ѓубрива од хемиско потекло. Значи, исклучиво е дозволено прихрана, односно ѓубрење со биолошки препарати или употреба на арско ѓубре, кое што потекнува од органска фарма или органска фарма во преот. Значи, таквата храна може да се употребува во исхраната на домашните животни кои што се во органска фарма. Друг значаен елемент е хигиената на фармата. Хигиената на фармата пред се однесува на хигиената нормално на сточарот, хигиената на овците и хигиената околу самиот објект. Хигиената околу самиот објект мора да ја исклучува употребата на хемиски субстанции, како што се пластики, како што се кеси, манили, други видови на отпад кој што не потекнуват од органско потекло. Значи, препорачлива е употреба на дрвенести материјали или материјали од росвет. Тоа е значи околу употребата на околу хигиената на самата фарма. На крајот значи потенциравме дека е потребно секоја фарма да има договор со јавното предпријатие за пасишта каде што ќе може да ги напасува домашните животни и на крајот еден од условите за органско производство што можеби е најважен, а на кој фармерите обраќаат најмалку внимание, тоа е евиденцијата. Евиденцијата е клуч за една фарма да биде органска или не. Односно, секоја фаза од производството мора да биде евидентирана по евидентен лист или дневник на фармата, каде што ќе се знае точно во кој ден, кој вид на храниво е внесено, кој вид на ѓубриво се внесени, кој вид на препарати се внесени, колкаво е производството, колкаво е продукцијата, каде се продадени тие производи, на кој дистрибутер, од каде се набавките и сета друга евиденција што е потребна да се води во една
сточарска фарма. Ако ги обезбедат сите тие услови и ако тоа го констатира овластениот инспектор од сертификацијската куќа, после извршената поста од сертификаторот се добива еден вид писмен документ, кој што е еден вид одлука после инспекција, и ако таа одлука ги исполнува основните критериуми за органско производство, фармерот добива сертификат кој што најдосно до 30.11. треба да го достави до подрачната единица на Министерството, за да може да биде субвенциониран со дополнителни 50% субвенција која што ги обезбедува програмата за финансиска подршка. Во рубриката «Вие прашувате, ветеринарот ви одговара», ви пренесуваме една благодарност на собственик на домашно Милениче и одговор од надлежниот ветеринар во Штип. Ова е моето домашно Милениче. Поради компликации при пораѓа, направена е итна хирушка интервенција царски рез од страна на ветеринарната станица. И е, после 3-4 дена се чувствува одлично. Овие се чести случаи каде кучињата не може да донесат на свет нормални единки, што значи тежок пороѓај. Тие се дешаваат како резултат на големи плодови, односно големи кутриња внатре и неможноста за исфрлање по редовен пат. Во таквите ситуации мора да се премине кон хирушка интервенција, односно царски рез, како би можеле благовремено да го спасиме животот на кучето, а во втор план се кутринјата. За овој случај можам да кажам дека ситуацијава беше 5 до 12, што значи како резултат на подолгото носење на кутринјата преко 65 дена, а знаеме дека носат од 55 до 63 дена, времето за пораѓај веќе беше одминато и кутринјата беа внатре умрени, што значи инфекцијата, односно интоксикацијата како резултат на трулизните бактерии кои се стварат во нив, го загрозуваат и животот на мајката. Во таква ситуација мораше хитно да се премени кон оваа интервенција која каже да направи царски рез и благодарение на брзата интервенција кучето беше спасено. Еве во моментот го гледате кутрето во која ситуација е. Повторно тоа ќе биде спремно за понатамошна репродукција во наредниот период, кога ќе дојде ситуација да повторно се пари, нема да има воопшто никакви проблеми. Тука е крајот на денешната емисија. Почитувани гледачи, доколку успеавме да го задржиме вашето внимание, довидување до наредната емисија во истиот термин.